ќе важи и за Македонија, потенцира Иванов. Детето има право да ги знае двајцата родители без оглед на причините поради кои тие се разведени. Околу 26% од преставките кај народниот правобранител се однесуваат на правото на видување на детето со родителот со кој не живее. Родителите често пати сакајќи да ги штитат своите права, во втор план го ставаат интересот на детето. За надминување на оваа ситуација неопходно е да се зајакнат капацитетите на центрите за социјална работа. Измени во Законот за семејство со што на децата чии родители се разведени ќе им се овозможи самите да изберат со кој родител да живеат, бараат од невладината емоционално здраво детство. Според нив децата не секогаш можат да го остварат правото за да се видат со родителот со кој не живеат, бидејќи тоа не им е овозможено од социјалните центри. Нашето главно барање е количество видување. Непречено видување. Не може центарот да пропишува и минимално и максимално видување. Он ти вика секоја втора среда, а у среда детето ако е на екскурзија не ти го дава четврток, петок. Ке треба чекаш преку идната среда да го гледаш. Ти вика од 3 до 6, а сега ултравиолетото зрачење таман да ве испржи од 3 до 6. Он не ти вика земи кога е најповолно. Лете, зима, нема никаква разлика. Многу тврдо правниот систем се однесува према чувствата на детето и целото дете. Од првата детска амбасада меѓаше велат дека секое дете со навршени 6 години треба да биде консултирано од надлежните институции за тоа со кој родител колку време сака да помине. Оно што забележуваме е отсуство во најдобар интерес на детето на донесување одлука детето со кој родител треба да живее и со кој родител треба да остварува квалитетно право на видување и тоа да биде под строг надзор на Центарот за социјална работа. Не секогаш се постапа по најдобар интерес на детето, независно од економската благосостојба, приоритет на донесувачите на овие одлуки треба да бидат со кој детето, со кој родител има остварена емоционална квалитетна врска, независно од економската состојба и моќ која има родителот. Од народниот правобранител велат дека родителите знаат и да манипулираат со детето само за да создадат омраза кон родителот кој не живее со нив. Она што е битно за центрите за социјална работа и што е битно за да се донесе на правилна одлука кога станува збор за ова право на детето е согласно возраста и зрелоста на детето да се слушне неговото мислење. Меѓутоа мислење без притисоци, без инструираност, она што навистина мисли детето. Само тогаш објективно ќе одлучи центарот навистина она што е најдобро за детето. Учесниците на трибината рекоа дека социјалните центри треба репресивно да делуваат кон родителите кои нема да го почитуваат ова право на децата. Протести на вработените од поранешна Славија пред владата